Nama opštini Tivat svakako je drago i izražavamo zadovoljstvo što je i ovo jedna od prilika da produbimo prijateljstva i naše druženje sa našom pobratimskom opštinom Karpoš. Evo, tu sa nama su ovih dana, dakle, učenici iz osnovnih škola iz Karpoša koji su dobili nagradno putovanje, radi se, dakle, o sportskom nagradnom putovanju. Djeca, učenici osnovne škole Drago Milović iz Tivta su vrlo srećne što imaju priliku da se odmjere sa svojim vršnjacima i kada je u pitanju košarka, odbojka, rukomet. Tako da ovih dana živo na sportskim terenima u našem gradu i koliko čujem, dosta smo tu, da kažem, negdje ravnopravni, odnosno što bi se reklo, borimo se rame uz rame. No naravno, rezultat nije bitan, ovo su naši prijateljski susreti, bitno je druženje, bitno je upoznavanje i na tom fonu sigurna sam da će u narednim danima i vremenu pred nama biti još dosta prilika da se sa našom bratskom opštinom Karpoš sarađuje, da se ta saradnja zaista konkretizuje i unaprijedi na nekim drugim poljima. Dosadašnja saradnja je uglavnom išla na nivou delegacija dvije opštine. Upravo to je razlog gdje mi vidimo interesovanje obje opštine da se ta saradnja proširi. Ja bih ovdje posebno naglasila saradnju između Sekretarijata za društvene djelatnosti, odnosno kulturu i sport, jer priznaćete, i kultura i sport su oblasti u kojima svaki grad ima šta da ponudi, gdje su vidovi saradnje možda i nekako najvidljiviji. Uz kulturu i sport, tu je i turizam. Tivat je turistička destinacija, Karpoš takođe kao dio i grada Skoplja u sebi sadrži tu komponentu turističku. Nastojaćemo, dakle, i na toj bazi turističkog prometa, turističke saradnje, da u narednom periodu što bolje sarađujemo. Ono što bih lično željela jeste da naši pobratimi iz Karpoša nađu svoje mjesto kada kreiramo kulturna dešavanja u našem gradu, bilo to nekim konkretnim povodom kao što je Dan opštine ili kao što su to naše Tivatsko kulturno ljeto koga realizuje Centar za kulturu, kao što su to možda Purgatorije i naše pozorišne predstave, bilo kada je u pitanju dio segmenata manifestacije koje realizuju u sklopu tivatskih ljetnih dešavanja u turističkoj organizaciji ili možda na neki drugi način. Здраво, јас сум Дамјан Христовски, доаѓам од школата Димо Хаџидимов, која се наоѓа во општина Карпош. Ние добивме наградно патување поради прво место шах што освоивме на натпреварот кој го организираше Карпош. И овдека ние сме дојдени со други школа кои исто така освоиле прво место во други спортови. Овдека се дружиме, шетаме низ градот, стекнуваме нови пријатели, се капеме и се забавуваме. Се надевам дека и до година ќе добиеме прво место и дека ќе дојдеме овде. Јас сум Јован Божиновски и сум од Основното училиште Јан Амос Коменски и ние сме овде благодарение на општина Карпош за освоено прво место во спортот кошарка. Ние овде си поминавме одлично, се забавувавме со сите и запознавме многу деца со Тиват со кои што исто така изигравме утакмици во кои во сите три спортови, кошарка, фудбал и одбојка, ги победивме. Ние заедно со другарите од Тиват се забавувавме, се бањавме, научивме некои делови од Тиват, исто така ние патувавме до Котор, каде што имаше многу убави места. Јас сум Метин Рушити, доаѓам од школата Братство, ние освоивме прво место во Карпош, затоа сме дојдени тука. Благодарение на општината Карпош што не однесе тука и тука игравме со децата од Тиват и ги победивме и одбојка и баскет и фудбал. Јас сум Мила Ристановска и учам во Основното училиште Петар Попарсов. Оваа година завршив девето одделение и сум член во одбојкарскиот клуб на тоа училиште. Бидејќи земавме прво место на општинско ниво, добивме награда и дојдовме тука во Тиват. Задоволни сме многу од смештајот и од тоа што успеавме да запознаеме нови деца со кои што имавме натпревари.